Нас како организација која што се занимава со активности за заштита на животната средина и одржлив развој, обуката за поефикасно комуницирање со јавноста ни помогна подобро да се поврземе со младите, кои што, како што знаеме сите, се најчесто на социјалните мрежи. Преку правилно сегментирање на публиката и креирањето на соодветни пораки за неа, како и каналите за комуникација и определување на каналите за комуникација, успеваме подобро да ги потикнеме младите да се ангажираат во активности за заштита на животната средина. Со помош на обуката во процесот на планирањето изготвивме и документ наречен стратегија за дигитални медиуми. Оваа стратегија ни помага во тоа да одлучиме што сакаме да комуницираме, како сакаме да го комуницираме тоа и на кои платформи ќе го искомуницираме сето тоа. Стратегијата е исто така доста важен документ во процесот на одлучување на какви ресурси имаме, со што располагаме, без разлика дали се платени објави, човечки ресурси или пак технички ресурси. Стратегијата ни помага многу во процесот на планирање, имплементирање, но и евалуација на комуникацијата со онлайн заедницата.